Добро вечер, вечерни вести на Канал 5. Македонија е дојдена до точката кога треба да ја отвори вратата кон посветла иднина. Оценува американската амбасадорка Анджела Агелер, подсетувајки на временската рамка која предвидува до ноември да се донесат уставните измени за да се одржи втората меѓувладина конференција. Апсолутно е точно дека од Софија чувме агресивен јазик, што не е заснован на факти, вели Агелер во интервју за МИА, но потенцира. Важно е што и во двете земји, дел од лидерите и граѓаните ги препознаваат придобивките од целиот процес, во услови на немање двотретинско мнозинство за уставните измени. Агелер не сака да прогнозира дали тоа може да повлече предвремени избори, ниту дали изборите воопшто би го откочиле процесот. There are those who say that they are not supportive of the constitutional amendment unless there are early elections, and then they'll support them. I think you're either in support of doing what's necessary to move towards the EU, or it's a game. Maybe it's the American optimist within me, but I truly believe that this country is at a point where it needs to push the door open, and it needs to charge through and move forward towards its brighter future. And not get caught up in sort of the negative narratives that are coming from within the country and without. And I believe that it can do it. Синоќа во Американскиот Сенат реферираа и двајцата високи американски дипломати на сослушувањето пред Комитетот за надворешни работи посветен на Западен Балкан. Дерек Шоле и Габриел Ескобар оценија дека Македонија е одличен НАТО сојузник кој се соочува со тешка одлука за да го трасира патот кон Европската Унија. Tell me a little bit about what the tangible benefits are that North Macedonia would receive by joining the EU. Why is it really important for them to move forward to sort of settle their differences with Bulgaria in order to be able to get into the European Union? Now they've got to make some tough decisions in terms of constitutional changes, which they're being asked to make. They're willing to make those changes, but the politics are tough. And what they need to hear from all of us is our support for them making these changes, which seem minor but are politically quite difficult, and that will help unlock the next phase of their EU accession process. To further its EU aspirations, North Macedonia is committed to enacting a constitutional change to recognize its Bulgarian minority. We strongly support this difficult but necessary step. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ мора да одлучи дали ќе се приклучи на проевропскиот блок за земјата да продолжи со евроинтеграциите. Порача премиерот Ковачевски посредбата со владините коалициски партнери. Ја повика опозицијата заедно да донесат одлуки од корист на граѓаните, бидејќи повеќе нема време за губење. На средбата, како што кажа тој, покрај за судски реформи, изборниот законник и транспарентноста на институциите, ја пренел и поддршката која добил од САД за македонските евроинтеграции. Оние кои ја блокираат нашата земја кон европскиот прат треба да одлучат како понатаму. ВМРО-ДПМНЕ ќе мора да одлучи дали ќе се приклучи на европскиот блок или ќе остане во заложништво на левица. Многу брзо ќе треба да одлучат дали ќе го фатат последниот воз и ќе се приклучат на проевропскиот блок кој неминовно оди и носи одлуки за приклучување на Северна Македонија во Европската Унија. Се работи на уставните измени во земјава. По обавниот почеток се интензивира работата на комисијата која треба да ги скрои амандманите. Според најавите во фокусот ќе бидат само оние измени кои се потребни за отворање на првите поглавја. Во меѓувреме за дел од познавачите неприфатливо е бугарите да бидат внесени во сегашната преамбула без притоа да и се направат дополнителни измени. За ова повеќе детали од Јана Јосифовска.
По две недели работа и 4 состаноци, работната група за уставните измени конечно го усвои деловникот за работа. Иако конкретни рокови нема, председателката на телото Маргарита Цаца Николовска очекува сега да се забрза работата во изготвувањето на уставните амандмани. Вели приоритет на работната група остануваат уставните измени за внесување на бугарите, а не и други барања кои провејуваат во јавноста. Останува неизвестно колку амандмани ќе бидат подготвени, но Николовска откри дека тие ќе бидат за преамбулата и за Комитетот за односи меѓу заедниците, регулирани со членот 78 од Уставот. Приоритет во работата е ова, да се стигне со време за да може колку е можно побрзо државата да ги презентира резултатите кои што ги има превземено од меѓународните договори. Секако дека ќе се интервенира, има потреба преамбулата, има потреба комитетот на заедниците, има потреба во одредени амандмани. Според изјавите на Османи и Пендаровски, условот од ЕУ е јасен. Во преамбулата побошњачкиот народ, во низата делови од народи, треба да се стави запирка и да се додаде бугарскиот народ и другите народи што ги најави владата. Но професорот Владо Поповски, кој е еден од творците на македонскиот устав, смета дека потребно ќе биде да се реконструира текст на целата преамбула, за да не дојде до парадокс дека бугарите се заслужни за формирањето на државата. Во основ, Република Македонија се создаде како резултат на победата на ослободителната армија против бугарскиот окупатор. А сега не се знае што се сака да се каже со тоа што ќе се рече дека дел од бугарскиот народ благодарен на своите предци што ја создал Македонија и ги зачувал сите нивни, како се вика, културни и други знаменитости. Треба да се прифати тоа ставањето на бугарите во преамбулата, но да се реконструира текстот на целата преамбула. Наредната седница на работната група е закажана за следниот петок на 26 мај, а според најавите од Цаца Николовска ќе има најмалку еден состанок неделно. Според најавите од вице-премиерот Маричич пак, нацрт амандманите веќе во јуни треба да бидат пред пратениците. Државната комисија за спречување на корупцијата формира специјален тим кој ќе го анализира договорот со Бехтел и Енка за автопатите, кој веќе им бил доставен на увид. Ова го изјави председателката на комисијата Билјана Ивановска, која не даде рокови кога ќе биде завршен извештајот. Таа го повика и премиерот Ковачевски да докаже кој го платил патувањето на неговите деца во САД. Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Договорот со американско-турскиот конзорциум Бехтел и Енка стигна во Државната комисија за спречување на корупција. Тимот четворица советници ќе ги анализираат сите документи од договорот. Ивановска вели дека овој предмет најмногу им тежи и вложени се со сите сили за да се сработи побрзо. Тимот е составен од четворица советници, секој е специјалист во својата област, на пример некој во јавни набавки повеќе, некој во делот за вработувањата, што имаме еден одличен истражувач што е секако е вклучен, советникот каде што поредовен пат нели се паднал по електронскиот систем се паднал предметот, членот на комисијата Катица Николовска, јас се вклучив во предметот, така што со заеднички сили ќе истираме напред. Ивановска посочи дека имаат многу предмети и дека во голем број од случаите функционерите треба да имаат прво етика и да бидат пример, а за законите кои се врв не треба да се говори за нивно почитување. Таа посочи пример каде министри и покри тоа што биле предупредени дека службените возила ги користат за приватни цели, повторно продолжиле да ја кршат и етиката, и законите. Кога случајно е погрешила министерката картичката и платила со службената да си купи геврек, веднаш даде оставка, геврекот не е материјална работа. Значи веднаш си даде срамот е чувство кое што го носи само како да речам високо морален човек. И сам Фройд рекол кој нема срам бега од него. А лекцијата за етика и како против корупција и да се пријави корупција се учи од малинозе. Денеска во основното училиште Коле Неделковски Ивановска во рамките на промотивната кампања за борба против корупција «Бидете херои на честноста» објаснуваат колку е важна честноста, работата со цел да има подобри генерации. Работиме на тоа да се создаде некој
размислување кај учениците дека етичноста, дека интегритетот и честноста всушност е доблес на секој човек, на секое дете, на секој ученик. Ивановска најави дека под опрен глас може да отворат предмет за патувањето на членови на фамилијата на премиерот Ковачевски во Америка. Таа објасни дека во овој случај мора да се достават факти и аргументи како било платено нивното патување. И гледавте вестите, имајте убава вечер.